Настани од оваа етапа кои што се планирани е настапот на фолклорните ансамбли, кој од 20 август се преместува на 26 август, значи тоа е во петок. Другите остануваат според планираното во програмата. На 22 август имаме настап на гудачки од концерт Viva Strings од Скопје. Тоа е така еден убав културен настан кој што би требало да биде посетен од страна на кочанската публика. Ќе се одвива на летната сцена пред Домот на културата. Понатаму, 25 август, имаме ликовен перформанс „Дивот на летото”. Тоа е во организација на Училиштето за цртање и сликање под менторство на Александра Димитрова. Ќе се одвива заедно со учениците кои што ја посетуваат школата за цртање и сликање и ќе биде така еден несекојдневен интересен исто така настан. Понатаму, на 31 август имаме настап на Александра Коцева, значи камерен концерт на Александра Коцевска и Глигор Гелебешев од Скопје. Значи, имаме класичен концерт со настап на една дива од музичката сцена, која што е убаво да се проследи. Ќе се одвива настанот, ќе се одржи во просториите на Музичкото училиште „Ристо Јуруков”. Се надеваме дека ќе имаме посетеност на сите овие настани. Ете, упатуваме апел до кочанската публика да ги посети настаните и да биде дел од настаните планирани во Топол културен бран.